Добро вечер. Започнува светот денес на Тера. Евеки вестите на денот. Од утре нови цени на цигарите, струјата и горивата. 6 доживотни и една ослободителна пресуда за случајот Монструм. Фейсбук ги манипулира корисниците. И Свети Димитрија во Градешница се реставрира. Од утре нови повисоки цени ќе имаат струјата, цигарите и горивата. Утре регулаторната ќе ја објави цената на струјата. Вечерва на полноќ бензините и дизелот поскапуваат за 2 денари. Од утре стапува во сила и новата повисока акциза за цигарите. За колкав процент ќе биде зголемувањето на цената на струјата, треба утре да соопшти регулаторната комисија за енергетика, која ги заврши пресметките за корекција на цената според доставените извештаи на енергетските компании. Според неофицијални информации, електричната енергија за домаќинства да ќе биде поскапа за околу 3,5%, бидејќи енергетските компании Ева на Македонија, Елем и Мепсо прикажале зголемени трошоци и инвестиции во работењето. Па зависно од нивната висина и од оправданоста што ќе ја утврди регулаторна, ќе биде определен и процентот на корекција на досегашната цена. Ова не е единственото поскапување кое ги очекува граѓаните. Регулаторната комисија за енергетика ја објави одлуката за нови повисоки цени на нафтените деривати. Од ноќеска на полноќ бензините и дизелот поскапуваат за 2 денари. Со ова малопродажните цени на Евросупер БС95, Евросупер БС98 и Евродизелот се зголемуваат за 2 денари за литар во однос на цените утврдени со одлуката од 16 јуни оваа година. Цената на Евросупер БС98 изнесува 83 денари за литар. Цената на Евросупер БС98 изнесува 84,50 денари за литар, додека малопродажната цена на Евродизелот изнесува 70 денари за литар. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство се зголемува за 1,50 денари за литар во однос на цената утврдена со одлуката од 16 јуни оваа година, и со тоа цената на екстра лесното масло за домаќинство изнесува 58,50 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот се зголемува за 0,31 денар за килограм во однос на цената утврдена согласно одлуката, и со тоа цената на мазутот изнесува 42,188 денари за килограм. Пред две недели цената на бензините беше зголемена за 0,5 денари, додека цените кај дизелот останаа непроменети. Но со оглед на тоа што цената на нафтата на светските берзи во последните недели растеше, пред се поради војната во Ирак, за очекување е тоа да се рефлектира со зголемување на цените на нафтените деривати во Македонија. Минатата недела регулаторната комисија за енергетика објави и нова цена на природниот газ. На барање на Мак Петрол Пром Газ Доел, регулаторната комисија за енергетика одобри зголемување на цената на природниот газ за месец јуни за 3,58%. Со оглед на тоа што од 1 јули ќе стапи на сила новата повисока акциза за цигарите за 0,15, односно 0,20 денари годишно до 2023 година, сите зависници од никотин од следниот месец ќе треба да издвојат поголем буџет за ова свое задоволство. Проценките велат дека цигарите што се продаваат по 50 денари, за 10 години би требало да чинат 90 денари. Данокот и акцизата учествуваат во структурата на малопродажната цена на цигарите со 75%. 6 доживотни затворски казни и една ослободителна пресуда е епилогот од судскиот процес во случајот Монструм што трае 2 години во основниот суд Скопје 1. Според пресудата што денес во судницата во присуство на семејствата на обвинетите и жртвите ја прочита председателот на судскиот совет Ивица Стефановски, на доживотен затвор за сторено кривично дело тероризам се обвинети Алил Демири и Африм Исмаиловиќ, кои се во затвор во Приштина, потоа Фейзи Азири, Хаки Азири и Сами Лјута. За Рами Сејди, судот донесе ослободителна пресуда затоа што не постоеле цврсти докази за негова инволвираност во настанот. Одбраната најави дека ќе поднесе жалба против ваквата пересуда, а адвокатите стојат за тоа дека се цврсто убедени оти обвинетите не се сторители на убиството на четирите млади момчиња и рибарот кај Смилковското езеро што се случи во април 2012 година. Од целиот судски процес не сме задоволни. Ги бараме сите тие 5 нарачатели што ги сметаме, што ги прогласи државата државна тајна строго доверливо. Сметаме дека тие 5 личности ја кочат екстрадицијата на сега осудените. Очекувано беше дека ќе бидат осудени доживотно. Мене ми изненади зашто овој еднев
и го ослободија, мислим, од случајев. А факт е дека постојат и нарачатели за цето ова. Си некој разбравме вчера, уствари јас разбрав за некои си таму пет телефони да останат државна тајна. Тоа е нешто сумнителна работа. Ова пресуда е базирана на неосновано дури сумнење. Нема никакви докази и образложението на самите вие бевте сведоци е стана да тира на големи сумнење да речеме односно владењето на правото. Не видовме такво доказ, не видовме оружје, не видовме со кое употребено, како е извршено. Тоа се некој заштитен сведок. Меѓутоа, тој заштитен сведок не ги видел строителите на настанот. Само тоа кажуваше паушални изјави даваше. Така да јас сум цврсто убеден дека овие не се стоите на вакви нешто што ги треба. Не се става на тоа и се осудени. Да, доби брат ми доживотен затвор за тоа што беше осуден. Вие многу добро знаете дека тој беше осуден пред да излезе пред истражен судија. Беше на телевизија дека е обвинет. Со тоа се докажува дека судијата само ги исполнува желбите на врвот на државата. Повеќе умрени отколку родени во Вардарскиот, Источниот и Пелагонискиот регион. Демографските показатели на регионално ниво покажуваат значајни разлики кои укажуваат на диспропорции во територијалната дистрибуција на населението во Македонија. Покажуваат податоците во најновата публикација Регионите во Македонија на Државниот завод за статистика. Скопскиот регион, како најгусто населен, има речиси 10 пати поголема густина на населеност од најредко населениот Вардарскиот регион. Разликите се гледаат и во бројот на родените и умрените лица. Во Вардарскиот, Источниот и Пелагонискиот регион, како резултат на неповолната старосна структура и нискиот фертилитет, бројот на умрените го надминува бројот на родените, велат во Државниот завод за статистика. Минатата недела на веб страната на Тира телевизија беше поставено анкетното прашање «Каков факултет ќе одберете за вашето академско образование?» Еве ги резултатите. Обштествени науки рекоа 32%, медицински науки 23%, технички 31% и уметнички науки 14%. На tira.mk е новото анкетно прашање, посетете го. За една поинаква уметност во наредната најава. Од камче до уметност. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тира телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб-портал tira.mk. Прашањето за оваа недела гласи: кои од овие земји ќе играат во големото финале во Бразил? Бразил, Холандија, Франција, Аргентина, Коста Рика, Белгија, Германија, Колумбија. За резултатите од анкетата читајте на tira.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Доживотен затвор за 6 обвинети и една ослободителна пресуда е епилогот на случајот Монструм за петкратното убиство кај Смилковското езеро пред 5 години. Грчкиот министер за надворешни работи Евангелос Венизелос денеска по повод завршувањето на грчкото председателство со ЕУ во однос на Македонија уште еднаш повтори дека прашањето за името не е билатерален спор, туку меѓународно отворено прашање. Цената на електричната енергија ќе се зголеми за 3,47% и предлога регулаторната комисија за енергетика. Во Македонија 93% од сорителите на семејно насилство се мажи, 82% од жртвите се жени, а само 4% од жртвите се мажи, покажува анализата спроведена во изминатите 4 години во над 100 судски предмети 7 судови во државата. Три недели по почетокот на офанзивата во Ирак и Сирија, радикалната сунитска милиција ИДИЛ во аудио порака на Твитер соопшти дека прогласува калифат на териториите под нејзина контрола. Камерман на руската телевизија Канал 1 починал од добиените повреди од како на него пукале припадници на украинската војска во Донецк на истокот на земјата.
СДСМ го повикува Талески утре да дојде на седница на Советот на Општина Битола и да одговори зошто Битола нема стадион и зошто ФК Пелистер не се продаде. Почитувани, деновиве сме сведоци на една масовна граѓанска акција на социјалните мрежи, во која познати спортисти, спортски работници, како и други видни личности повикуваат «Сакаме стадион во Битола». И ние како опозиција се вклучуваме во оваа акција, со напомена дека не сакаме да ја политизираме, но едно не може и не смее да се заборави. Изградбата на стадионот во Битола, која ја ветуваше политичар, првиот човек на градот, градоначалникот Владимир Талески. Ветуваше развој на спортот и спортски клубови со европски квалитет, велејки дека Битола ќе биде најспортски град. Тоа беа неговите ветувања пред сите избори наназад. Но денес, со жалење, можеме да констатираме дека тоа беше само дел од неговите лаги пред сите избори. Го повикуваме градоначалникот Талески утре да присуствува на седницата на Советот на Општина Битола и да образложи зошто Битола се уште нема стадион, зошто пропадна продажбата на фудбалскиот клуб Пелистер, зошто кошаркарскиот клуб Пелистер испадна од прва лига и зошто ракометниот клуб Пелистер се наоѓа пред колапс. Патем ги повикуваме и сите спортисти, спортски работници, влюбеници во спортот и навивачи, утре да присуствуваат на седницата на Советот и изворно да слушнат од најповиканиот, градоначалникот Талески, зошто спортот и спортските објекти во Битола се распаѓаат и кога ќе заврши оваа голгота. За период од 4 години неколку дела со редени камчиња создал одделенски наставник во пензија од Новаци. Неговото дело не е изложено никогаш пред очите на јавноста. Оливера Михајловска. Поминете низ Новаци и од левата страна кога одите за кон рек, во дворот на еден човек ќе забележите некакви слики. Ако решите да застанете и да погледнете одблизу, сигурно ќе останете подзинати што се вели, бидејќи тие слики нималку не се обични, ниту пак познати, дури не се ни никогаш изложени. Оделенски наставник во пензија, пред 46 години забележал дека поседува талент за уметност во себе си, во душата, но и во своите раце. Вештината немало да биде усовршена ако мотивот во главата не била Крушево и неговите историски записи, војводите, револуцијата, ителната борба и другите активности на тогашно ВМРО. Не дека некој друг ова не го искористил како идеја за реализација во смисла да се создаде дело на платно или некоја друга техника. Интересното тука е што овие камени плочи кои споени даваат една композиција, се создадени од редење на камчиња по принципот на мозаиците од времето на Хераклеа Линкести. 4 години му требале на 73 годишниот Борис да ги исправи војводите во дворот од 69-та до 73-та година, но многу повеќе за да ги собере потребните камчиња, зелените, мрмерните, кафеавите, темните и останатите кои ги креираат ликовите. Па мора да се ликот да дочара некако. Ликот да се дочара. Прво црцеш се припрема, форматот како што е, и се ритушира со камчина. Зелени камчина кои имаше вамо на кај Велес. Поготово ретко имаше зелен камен да се од спилите од некаде припремел. Оние што го познаваат Чичко Борис велат педантен човек, не остава камче зад себе. Ги собира и ги реди, а некако нас шутни овде, фрли онде. Инаку, ова несекојдневно дело единствено пред многу години било изложено пред офицерскиот дом во Прилеп и никаде на друго место, освен во дворот на Илиоски. Во Градешница, селото каде уште од преисторијата постои живот, се реставрира црквата Свети Димитрија преку проектот Жива природа, жива историја, кој Општина Новаци го доби преку ИПА програмат. Оливера Михајловска. Градешница е ридско село и лежи на надморска височина од 800 метра на 52 километри од Битола. Не се знае кога точно настанало селото, но според археолошките наоди може да се утврди дека на ова место постоел континуитет на живење дури од преисторија. Доказ за ова е керамиката, декорирана со спирали вградени во црквата Свети Ѓорѓија во горниот дел на селото. Она што малку луѓе го знаат е тоа дека во ова село во 1952 година е пронајден и Запад Мастадонт,
еден од девете примероци од мастодонт пронајдени во Македонија кои денес се чуваат во Природниот музеј во Белград. Селото го слави празникот Свети Илија Илинден, кога во манастирот во близина на селото се собираат голем број на иселеници и жители од другите Мариовски села. Интересен е фактот што во ова село се наоѓа и црквата Свети Димитрија, која е една од најстарите во битолскиот регион, потекнува од 16-тиот век и е градена од камени малтер, а покривот од камени плочи. Многу важен споменик на културата, но и археолошки локалитет. По пролетните месеци, со топањето на снегот, значи црквата, значи негде до 10 сантими се полнеше со вода внатре. Не успеавме да го решиме тоа. Тоа е значен и како археолошки локалитет. И како таква, значи претходно кога се врше ископувањето за темелната и за темелното загнување, имаше екипа на археолози од Кајнас, кој што го врше надзора. И се утврди дека беше малце проблематично да се до крај да се справи проектот на Гаврилович, каде што предвидуваше два попивателни бунари. Во оваа црква пронајдени се многу гробови. Таа е еднокорабна градба, полуобличесто засведена. Судејќи по сочуваните столбови со орнаментирани капители, веројатно се работи за материјал што бил донесен од постара за потребите на оваа црква. Врз црквата беа извршени конструктивни зајакнувања, конзервација и реставрација на објектот во прва фаза. Значи во оваа фаза се правеше дренажа на црквата. Проектот беше изработен од професор Гаврилович, тој е меѓународен стручњак, го направи проектот за дренажа на црквата. Градена е од кршен камен и особено специфична подзидната олтарна преграда иконостасот, која има дебелината на зидот на кој во фреско декорацијата се предадени ликовите на Исус Христос, Богородица, Умиление, Свети Димитрија и Свети Никола. Во наосот на јужната страна е деисизната композиција Свети Архангел Михаил, во втората зона Свети Јован, Свети Климен, Свети Ана и други. Во третата зона Лазаревото воскресение, крштението, раѓањето на Христа. На западната страна е композицијата Успение Богородично. Сочуваниот живопис што е насликан во наосот и во иконостасот се разликуваат од тој во олтарната апсида. Судејќи по третманот и стилските карактеристики, овој живопис најверојатно му припаѓа на 14-тиот век. Меѓутоа, животот во олтарната апсида како асоцира на тој од наосот и иконостасот, според сликарскиот третман повеќе упатува на сликарските остварувања од 15-тиот век. Во внатрешноста на црквата олтарниот дел е разделен од зиден иконостас што представува вистинска редкост. За време на Првата светска војна, преку покривот во црквата паднала артилериска граната, но не експлодирала. Кровната конструкција на објектот, значи, се оди само на привремена заштита. Во следната фаза, ова сето ќе се тарни, ќе се изврши покривање, соодветно на црквата со камени плочи. Следно што ќе му кажеме на Обштината, тоа ние што видовме, значи, самите може би селаните и Обштината, кога се правеше патот, се затворија докрај изчистени каналите. Практично тие доведаа до појава на вода. Значи, во некој повторно, кој имаме голем дотек на вода, значи, можно е повторно дренажата да не ги прифати тие води. Имено познато е дека селото Градешница било населено од најрани времиња и истото има особено богата христијанска традиција. Доказ за ова е и црквата Свети Антонија на горниот крај од селото, која всушност била стара римска вила која во 4-тиот или 5-тиот век била прилагодена во црква. Преку 700.000 корисници на Facebook се чувствуваат изневерено откако дознаа дека биле искористени за истражување во кои им биле предизвикани разни чувства. На корисници на Facebook им бил менуван делот Newsfeed, со тоа што кај некои биле избирани да се појавуваат негативни и тажни објави, додека кај другата група се појавувале постови со весела содржина. Маја Богоевска. За целите на една студија, Facebook ги манипулирал вестите кај корисниците. Целта била да се испита како се одразуваат позитивните или негативните вести на интернет врз луѓето. Студијата најде на критика. Пред една и пол година, Facebook свесно го манипулирал изборот на вести кои се покажуваат кај стотици илјади корисници. Со експериментот требало да се истражи како се шират позитивни и негативни емоции преку мрежите. Авторите на неодамно објавената студија дошле до заклучок дека луѓето кои гледале повеќе позитивни вести повеќе тежнееле кон тоа и самите да објавуваат позитивни содржини и обратно.
Во јануари 2013 година за една недела биле манипулирани њуз видовите на речи се 690.000 корисници на англиската верзија на Facebook. Според студијата, софтверот анализирал преку 3 милиони записи и преку зборовна анализа тие биле групирани според емоциите. Студијата беше објавена на 2 јуни, но дури сега започна дискусија за неа по медиумските информации и критиката на интернет. Во документот се наведува дека правилата за користење на податоци на Facebook кои корисниците ги одобруваат, допуштаат ваква постапка. Њузфидовите на корисниците на Facebook секако се филтрирани преку алгоритми за да не се преплават со информации. Што донесуваат светските вести? ИДИЛ прогласи калифат. И за други вести од светот во наредната најава. Со мултимедијалниот проект Камера се отвори деветтото издание на Битфест. Големиот музички хепенинг Битола отворен град 2014 привлече повеќе 1000 публика. Театарската представа Без паника со прва награда на фестивалот Гола месечина. Три недели по почетокот на офанзивата во Ирак и Сирија, радикалната сунитска милиција ИДИЛ, Исламска држава во Ирак и Левант, во аудио порака на Твитер соопшти дека прогласува калифат на територијата под нејзина контрола. Калифатот, исламска форма на владење исчезната пред речиси 100 години, ќе се протега од регионот Алепо на северот на Сирија се до регионот Дијала на истокот на Ирак, соопшти портпаролот на ИДИЛ Абу Мухамед Ал-Аднани. Во пораката објавена на Твитер уште се вели дека калиф ќе биде лидерот на ИДИЛ Аби Бакр Ал-Багдади и дека сите муслимани мора да му се заколнат на верност. Во исламскиот свет, калифот кој се смета за следбеник на пророкот Мухамед се нарекува емир на верниците. Калифатот, исламска форма на владење, каде световното и духовното водство е во исти раце, својот процуд го имаше во периодот од 7 до 16 век. Последниот калифат беше укинат во 1924 година од страна на турската влада по распадот на Османинското царство. Москва покрена истрага за убиството на снимател во Украина. Во Русија е покрената истрага за убиството на снимателот на руската телевизија Канал 1 Анатолий Клиян, соопшти представник на рускиот истражен одбор. Овај одбор е главен истражен орган во Русија и директно е подреден на шефот на државата. Руското министерство за надворешни работи по повод смртта на снимателот во регионот на Донецк соопшти дека со ова Украина докажа дека се противи на деескалација на вооружениот судир. Во Италија 37 задушени во брод со имигранти. Италијанската морнарица во Средоземното море пресретнала брод во кој имало 30 задушени мигранти, јави италијанската агенција АНСА. Се верува дека мигрантите се задушиле во рибарски брод во кој се превезувале 600 луѓе од Северна Африка до италијанскиот брег. Секоја година илјадници мигранти им плаќаат на криумчарите во надеж дека ќе стигнат во некоја земја од Европската Унија. Двајца американски државјани се уапсени во Северна Кореја и се обвинети за непријателска дејност по влегувањето на територијата на земјата, објави денеска Државната Севернокорејска новинска агенција. Метју Тот Милер и Джефри Едвард Фоули ќе бидат изведени пред суд, објави агенцијата, не наведувајќи детали од обвинението, ниту за роковите на судењето, пренесува ДПА. Тот бил уапсен во април, а Фоули во мај, откако ја оставил библијата во хотелската соба во која што престојувал, подсети со агенцијата. Сомневањата во нивната непријателска активност ги потврдиле доказите и нивните искази, јави агенцијата. Джефри Фоули, 56 годишен работник Миамсбург во Американската сојузна држава Охајо, е уапсен кога во Северна Кореја влегол како турист кон крајот на април. Метју Тот Милер, кој е 24 годишен, е уапсен од севернокорејските власти, бидејќи ја искинал својата виза и поберал азил во оваа комунистичка земја. Во вториот надпревар одигран синоќа, Коста Рика успеа да се пласира во четврт финалето на светското првенство во Бразил, откако на пенали ја победи Грција со 5-3. Грчкиот премиер Андони Самарас се честиташе на грчката фудбалска репрезентација по поразот и вети дека владата ќе изгради нов центар за тренинг на тимот.
Пред почетокот на надпреварот, играчите на Грција му напишаа писмо на Самарас во кое го информираа дека се подготвени да се откажат од бонусите што ги заработиле на Мундијалот, со цел со тие пари да се изгради нов центар за тренинг на репрезентацијата. Грчката фудбалска репрезентација во моментов тренира во центар во Агиос Космос во Јужна Атина. Тоа е објект од Олимписките игри во 2004 и го употребуваат и други спортски тимови. Заменик министерот за култура Јанис Андријанос, кој е одговорен за спортски прашања, рече дека владата ќе се обиде да ја исполни желбата на играчите. Какво време не очекува во наредните денови? Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Како ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Тука е крајот на светот денес. Ви благодариме за вниманието. Имајте пријатна вечер со Тера телевизија.